Фурната на Чио Андреа е новата традиционална фурна во Штип, која што ќе нуди пици и пастрамалии со врвен квалитет, испечени на дрва во фурна како во минатото, со убаво подготвено тесто и состојки со чија миризба сокаците на Штип мирисат оддалеку. Идејата за ваквиот стил на мини бизнис од основачот Александар Андреевски доаѓа од традиционалниот начин на изработка со кој ќе се навратиме на старите времиња. Фурната се вика фурната на Чио Андреа. Тоа ми е прекар. И затоа се вика фурната на Чио Андреа. Чио, ние така се викаме, нели, за африканци, значи Чичо. Па поради традиционалниот начин на изработка и враќањето на постари времиња, да кажем. Значи на дрва да биде, рачно да биде се изработено. Тесто се изработува дома, знае се, сол, вода, квасец, брашно. Пици со врат, кулен, пилешко, макала, како и пастрамалии е менито за сите оние кои сакаат да имаат семеен ручек, само со еден повик. Значи имаме четири вида сирење, имаме врат, имаме кулен, капричиоза, пилешка, шунка, мислам, пилешка свинска, тоа е моментално. Може да понудиме макала, значи од макала или познат пинџур, од грашче, со суви пиперки, лукче, компир, исто. Моментално се тие некои работи, па натаму. Пастрамалии? И пастрамалии, да. Значи пастрамалии, пилешки и свинска. Нарачките Андреевски вели дека се примаат од 12 до 6 часот за сите оние кои што сакаат да нарачат. Повеќе од 12 до 6. Значи до тогај се примат и нарачките. Доставата не е моментално лична. Работиме на принцип порачај, земи, однеси, како да кажем. Може да ме најдете во близина на Основното училиште Гоце Делчев и на мојата Facebook страница Фурната на Чио Андреа. Инаку, начинот на кој се подготвуваат ваквите рецепти Александар ги научил со долгата пракса во рестораните. Па ова сега за него ќе означува добра можност за заработка, но и можност да ги покаже своите квалитети преку ваквите специјалитети, кои секого го оставаат без збор.